Бројни се дилемите на родителите поврзани со здравјето на децата. Денеска ќе зборуваме за едно мошно често поставувано прашање, а тоа е како да се постапи со бактериите во носот кај детето кога ќе бидат изолирани. Одговор на прашањата поврзани со оваа тема ќе даде доктор Митка Тренчева од ПЗУ, доктор Митка Тренчева. Така. Добар ден и добре дојдовте во 0 Plus. Добар ден. Доктор Тренчева, дали носот може да биде легло на бактерии? Да, кратко и јасно, носот може да биде легло на бактерии. Носот всушност е најисторениот дел од респираторниот систем, односно од дишните патишта, горните дишни патишта. Заедно со уште и фарингсот, се до грлото, значи се дел од горните дишни патишта каде што има нормална бактериска флора. Тоа се така наречени сапрофитни бактерии кои што не предизвикуваат болест, меѓутоа се нормално имаат нормално присуство во овие делови. За разлика значи од горните дишни патишта, долните дишни патишта се стерилни, а тоа се душниот, главните бронхи, помошните бронхи и алвеолите. Така. Кога зборуваме за бактерии во носот, какви се бактерии може да се најдат таму? И колку од нив се опасни? Така, рековме дека, значи... Покрај нормалната флора, нели? Таа нормална флора или сапрофити, а во неа спаѓа, да ги спомнеме и бактериите, затоа што тие се пак и најчесто изолати така во микробиолошките наоди. Тоа се стафилококус ауреус, стафилококус епидермидис, разни типови на коки и грам негативни бактерија повремено може да се најдат, дури стрептококус пневмоније, бораксела катаралис и така натаму. Значи, сите овие, ако едно дете е здраво, всушност тоа представува само носителство на овие бактерии и не представуваат проблем и опасност по здравјето на детето, бидејќи тука е слузницата на носот како една прва бариера која со својот локален имунитет не дозволува овие бактерии да се шират понатаму од носот. Така. Значи кај предшколските деца често пати така со брисот знаат да бидат изолирани овие бактерии. Понекогаш значи, на детето му тече носот, но так, нема температура, весело има, да, добар апетит. Некогаш нема никакви симптоми. Значи како во тој случај да се постапи? Не значи, се лекува тоа. Точно, кога имаме течење на носот, всушност дали значи дека тоа бактеријата го предизвикува или ја прашање нешто друго. Во најголем број од случаи, како одговорни за течење на носот представуваат вирусите, кои што вируси, можам да речам, респираторни, има повеќе дури од 200 типови, така да заразувањето со повеќе од нив представува како континуирано всушност да тече носето. Так. Значи, најчесто причини за настинки, односно течење на носот, се всушност вирусите. И во такви случаи, родителите се збунети кога имат едно детенце кое што тече носот или е заднато, а ќе најдат позитивен микробиолошки изолат и тогаш се во недоумица што да прават понатаму со оваа ситуација. Можам слободно да им кажам да бидат спокојни дека најчесто ова е резултат течењето на носето на една настинка, односно на горна вирусна инфекција, најчесто и риновируси, и дека самата бактерија е тука присутна и дека не го прави проблемот. Поготово ако нема и други клинички знаци за болест, значи так, нема температура, општа состојба е добра, детето јаде, пие, активно е, нема кашлица, значи само течење на нос, тогаш нема потреба од никаква интервенција. Така, дали тоа дете е заразно? Дали е носител на инфекција? Тоа за останатите деца? Само е носител на бактеријата, носител, а не значи дека тоа пренесува инфекции. Меѓутоа, оваквите изолати најчесто каде ги наоѓаме? Кај децата од кои ги добиваат, сепак и они ги добиваат од поголемите брачиња, сестрички или од мама и тато и други повозрасни луѓе кои што ги носат овие бактерии, а децата во колективите, во градинките, па и во училиштата едноставно имаат, оставуваат меѓу себе директни контакти, значи било преку кивање, кашлање или со рачињата, тие знаат и нели да го чепкаат носот, да пренесат бактерии, си ги едноставно разменуваат бактериите меѓу себе, па нерет кај некоја дете може да се најдат не само една и повеќе бактерии. Колку често се случува на брисот да се изолираат неколку бактерии во носот? Па не многу често, меѓутоа се случува да има или уште почешто се случува дека после еден изолат од една бактерија, кога ќе направат контролни, што
секако не е оправдување многу, ќе најдат па друга вика бактерија. Сега ова излечивме, сега имаме нова бактерија, што да правиме понатаму? Значи, да не се плашат. Има ситуации кога е потребно лекување нели на бактериите со антибиотиците, ма во случајот на бактерии во нос воопшто не е потребно антибиотик. А зошто? Една од причините е затоа што антибиотиците кои што се земат перорално, така, тешко стигнува до слузницата на носот за да може да ја уништат таа бактерија, иако во оние инвитро испитувања каде што се прават стои е сензитивна дека е таа бактерија, меѓутоа не е така во живо со организмот на детето и затоа или само ќе се притоат, ќе напритаат, па потоа ќе направат нови микробиолошки наоѓи, ќе се најдистат или некоја друга. Така. Некои родители инсистираат да се третира таа состојба, па знаат да употребуваат капки со антибиотик или антибиотски масти. Се препорачуваат ли за... Така, па многу не се препорачуваат да, така, антибиотски капки, антибиотски масти, заради тоа што прво може успехот само да биде привремен. Значи, ќе отиде детето во градинка или ќе биде изложено на други другарчиња меѓу себе да добие пак бактерија и што понатаму. Значи, тоа во недоглед ли ќе оди само да се стават масти, антибиотски или други капки во носето или кортикостероидни капки, кои што може да дадат и други негативни последици. Може да направат, ајде и оштетување на слузницата, него може да предизвикат и една сензибилизација на организмот на тој лек, локално. Често алергии се јавуваат. Так. Па да изреагираат после и системски, ако тој истиот лек кој што го употребувале за локално како локална терапија, после тоа да направи алергија. За среќа во пракса тоа многу ретко се случува да има и таква алергиска реакција. Така. Меѓутоа никогаш и не се прашуваме од каде што имал пред тоа или што пијан нели детенцето што ставале во нос. Меѓутоа во принцип не е потребно да се ставаат такви масти, затоа што рековме нема ни причина, затоа што после неколку недели повторно ќе има друга бактерија. Така. Може би треба на друг начин да му се помогне на детенцето. Ке изборуваме и за тоа, само да ги подсетиме гледачите, 3076677 е телефонскиот број на телевизија Телна. Доколку имаат некоје прашање, слободно може да се јават и да го постават во програма. А ние сега да продолжиме понатаму со повторно бактериите во носот. Дали се случува тие да се пренесат од носот во некој друг дел од телото? Да. Значи, може да се случи, ама тоа се во многу ретки случаи, кога после некоја прележена, да речеме, тешка вирусна инфекција, кога малку се оштетува слузницата на носот, па може да се прошират, инаку слузницата е првиот на носот, или систем на одбрана на организмот, па да се пренесе во околните органи, поготово ако се присутни оние условно патогени бактерии, како стрептококус, пневмонија, другите типови на стрептококи, да се симнат, или мораксела, хемофилус, да се симнат во околните органи и да предизвикуват таму тогаш во спаление, така, како што е во спаление на увото, отитис, на средното уво, потоа на синусите, во спаление на бронхите, бронхопневмонија и така натаму. Так, споменавте стафилококи, предходно споменавте стрептококи. Еве да направиме разлика. Што се стафилококи, што се стрептококи и кои се поопасни? Е, так. Значи, стафилококите се грам-позитивни бактерии, кои што се нормална флора во носната слузница. Так. Има многу повеќе видови, но овие што ги рековме, златниот стафилококус ауреус, епидермидис, се тие најчесто присутни, овој вториот е, се наоѓа и нормално на кожата и некогаш е одговорен. Значи, стафилококот за локални кожни инфекции во вид на гнојни воспаленија, меѓутоа тоа се случува кога имаме и микролези на самата кожа, па да се направи некоја инфекција. Инаку, во глобала тие се живеат како нормална флора во самиот нос. За разлика од стафилококот, стрептококот, стрептококус пневмонија, може да биде и условно патогена, поготово ако е во носот. А во ситуации може да стане патогена, инаку и таа е нормална флора во носот. Додека подоле во фарингсот се наоѓа и другиот тип на стрептокок, кој што е од групата на бета-хемолитичните стрептококи, од групата на А,
кои што предизвикуваат се тие се патогени, така? И кои што предизвикуваат кај малите деца стрептококен, да речеме назофарингит, додека кај поголемите стрептококнангина и шарлах, и за кои што се разбира треба антибиотик, така, да се даде. Имаме гледачна линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Во програмата. Поздрав до вас, до студиото и до докторката. Значи, имам прашање до докторката. Имам синче сега на 3 август, ќе пуни 2 години. Меѓутоа, од кога е родено, имаме проблем со носето. Не има тете нормално како секој дете. И од време на време му се појавува као гуд зелен секрет. Значи, го носев во сина кај доктор Екич. Кортико прима се. Некој период тоа му се смири, ама сепак пак се повторува тоа зелениот секрет и не му тече носето. Така, правех носето му е запнато? Испитување за бактерии, значи еднаш показа дека има стрептококка пневмонија, а после тоа другите показа дека се негативни. Так. Резултатите. Ворет, ако нема други проблеми, дете, освен што повремено се појава и секрет, па дури и жолто-зелен секрет, не значи дека секојаш треба да се лекува и тој жолто-зелен секрет, ако детето нема други знаци, значи може да дише, нема тешкоти при дишењето, при голтањето, добра обшта состојба, не мора овој стрептококус пневмонија да се лекува, а дури и вируси може да се вклучуваат повремено да дадат овој жолто-зелен секрет, значи не е одлика само на бактериска инфекција овој секрет, туку и сапрофитите знаат да го заматат секретот, а и некои вируси да дадат. Таква так. Ситуација. Так, ви благодарам за јавувањето. Ние продолжуваме понатаму, што во случај кога кај детето се јавува стафилокока, која што се повторува. Особено кај, значи таа упорна, цело време се повторува и особено кај децата кои што одат во градинка. Дали тука е необходна антибиотска терапија? Не, необходна и воопшто, ако детето, рековме, ништо, нема други знаци, не треба ништо да се прави детето. Тоа е дете, здрав носител на бактерија, кој што може да се оди во градинка. Ке зборуваме во кој случај е потребно да се употреби антибиотска терапија, но веднаш по прашањето на нашиот следен гледач. Добар ден, добре дојдовте во 0N+, повелете. Повелете, кој се јавува? Дали се уште имаме гледачна линија? Борет, ќе веројатно се исклучи гледачот, ние сега ќе продолжиме понатаму со еве кога е потребно да се употребува антибиотска терапија. Во кој случај? Кај стафилококот или воопшто мислите дека? Воопшто еве кога е изолирана бактерија, дали мора да има некои симптоми на болест за да се употреби? Па нормално треба да има симптоми, доколку значи. Доколку нема симптоми на болест, не треба. Не треба да се лекува. Не. Ал што зависи дали детето ќе развие симптоми? Па зависи, на некоја болест? Значи овие бактерии што ги има зависи од имунитетот на детето, меѓу другото или кои што ситуации што ќе му го намалат неговиот имунитет и во тој случај тие може да развијат болести, што многу ретко се случува кај здрави и добро хранети деца да имаат намален имунитет, а тие се веќе и под посебен режим вакви деца што имат имунодефициенција или пак после прележани некои болести, вирусни болести, кога навистина ослабнува имунитетот, така, и кога инфекцијата може да се пренесе во увото, во бронхите, во грлото, па да предизвикува болест. И во тој случај ние сме тука да интервенираме, односно да се однесе детето на педијатар и да процени дали таа бактерија е одговорна за оваа ситуација или нешто друго повторно се мешало. Како да се намали тежината и зачестеноста на воспалителните процеси на дишните патишта? Има ли тука некои правила? Веројатно на имунолошкиот систем да се работи или како? Да се, па добро, прво и оној хигиено-диететски режим е основно е, бидејќи се прене, овие најчесто нели горно респираторни, воопште респираторни инфекции се пренесуваат бактериите со капличесто преку воздухот, така, преку кивање, кашлање и преку раците, значи најдобро е да се одржува добра хигиена, хигиена и мијање на раците после секој предмет или пред овај хранење, значи добра хигиена и јакнење, да речеме, на имунитетот и престој повеќе надвор, природа, за да се отварат, ако морат да престојат еден известен период, нели и во градинката, да се проветрува, поготово во убаво време, ќе влезе свеж воздух, да се расчистат едноставно бактериите. А во поново време се дава и акцент на
многу имунолошки нели препарати, имаме акцент на пробиотиците како добри бактерии, така, кои што го стимулираат и нашиот имунитет. Тие се оние кои што се одговорни за рамнотежата на цревната повеќе флора, тие се земат нели преку уста. Меѓутоа, меѓу другите нивни функции кои што се и во самите црева за спречување нели и на различити проливи се употребуваат заедно со терапија на антибиотици за да не се развие она резистентна флора која што е резултат најчесто употреба на антибиотици, добро делуваат и на вирусните и респираторните инфекции. Немаме гледач повторно на линија. Добар ден, повелете. Добар ден, во програма сте, повелете. Да, ве слушаме, повелете. Сакаме да ве прашаме како, докторката, прв прашање, како да се користиме заштита за таа бактерија? Како да се користи заштита за која бактерија? Која бактерија имате некоја? Тоа колката стафило, колката што често ги фаќаме од градинка. Така. Па еве толку сега одговориме на прашањето. Значи децата подобра хигиена, еве јак наѓе на имунитетот, добра исхрана, повеќе престој надвор во проветрување на просториите и одбегнување на контакти со еве болни, да речеме, деца. Во градинките мислам дека тоа е многу чест проблем што болни деца доаѓаат, така е. И поради тоа, значи носителите само на бактерии не се толку опасни, него болните деца, а пошто 80% од болестите се предизвикани од вируси, ние всушност понекогаш ги напаѓаме бактериите што се носители, бидејќи случајно ќе ги најдеме таму, а всушност се вирусите оние што прават најголем проблем, а не можеме да ги, нели, со микробиолошките брисеви да ги детектираме и да ги докажеме. Имам уште еден гледач на линија. Добар ден и повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете сакам на вашата прашање. Докторката да ја поставам едно прашање. Ја пратам емисијава. Имам внука од 2 години и пол е поточно. И проверувавме еднаш бриз. Имаше во носот и во грлото бактерија. Дадоа се одзетен антибиотик. По терапијата пак се појавува истата бактерија. Тоа не бил се одзетен. Ајде и друг и дадовме шируп. Мислам докторката таму во Велес. Така. И сега поново пак и се јавува бактеријата. Така. А дали има симптоми на болест? Така. Нема симптоми на болест, дето си е весело, здраво, палаво, си јаде, така, си пие. Така. Значи нема потреба и да ја лекувате ако детето нема симптоми на болест. Оставете ја едноставно, не ги повторувајте брисевите. Така. Значи не треба да се повторуваат брисеви и во ваков случај не е потребно да се употребува никаква антибиотска терапија. Доктор, вчера пак ја однесовме да провериме. Па не ја проверувајте ако детето е здраво. Така. Значи не е му пат на работа. Не. Ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Имам уште еден гледач. Добар ден и повелете. Во програма сте. Добар ден. Дали имам уште еден гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака. Да, се слушаме? Да, во програма сте, одлично ве слушаме. Повелете, кој е вашето прашање? Вака, поздрав пред се до гостинката и сакам да прашам, значи, и летно и зимно време, постојано од носот тече како бела водичка. Значи, не е ниту настинка, ниту бактерија. Што може да биде тоа? Течењето на носот како бела водичка всушност е настинка, а за која се одговорни вирусите. Значи, дете во има вирусна инфекција, блага вирусна инфекција, веројатно се карактеризира само со течење на носот, без други симптоми, и таа ќе помине за една недела, меѓутоа, ќе речат родителите, на него постојано утече носето, тоа е затоа што има многу типови на такви вируси, што предизвикуваат настинки, па ни се чини дека детето влегува од еден до друг инфект. Значи, се работи за вирусна инфекција, не е бактерија. Се надевам дека сте задоволни од одговорот. Ние може да продолжиме, имаме многу малку време. Имаме уште еден гледач на линија. Уште 2 минути до крајот, добро. Значи, сосема накратко, дали помага туалетата на носето кај бебето, односно прочистување на носето со физиолошки раст? Помага да се одржи продноста на носето, а тоа го правиме со физиолошки раствор, тоа е 0,9% натриум хлорид, во вид на различити капки или спречења, во зависност од возраста на детенцето, а уште и со помош на механичко отсранување на секретот, освен наставање на физиолошки раствор, со различити пумпи, аспираторчиња. Така, сега може гледачите да видат некои инсерти, тука сега конкретно користење на пумпа, по која аплицирање на... На пумпица која што се притиска и се ствара
негативен така? Притисок и се внесува во ноздрвата на детенцето, се испушта за да се влече секретот. Така? Тоа се со цел го правиме за да ја зголемиме плодноста на дишните патишта, со цел да тој секрет се елиминира, да не дозволи нели најчесто ширење на инфекцијата, поготово кај малите деца и бебињата, кај овцата, така? Бидејќи е конфигурацијата на изводниот канал од средното уво, така наречена Еустахијева туба, така поставена да таа треба да се да го дренира средното уво и во овој случај ако имаме заостанат секрет во носот, ако се затнува и самата так. Туба и не може да се дренира секретот так. Во. И сузема на кратко какви физиолошки раствори се препорачуваат? Има ли тука некои правила? 0,9% да, физиолошкиот раствор со што се распрскува или во капки, што е подобро? Зависи од бебенцето, кај помалите во капки така? Возраста, може и распрскувач, имаме се и добри на пазарот. Меѓутоа зависи од возраста, има избор сепак да биде физиолошки раствор, а во многу ретки случаи некогаш и други капки препорачуваме, ама не подолго 3-4 дена. Така. Престој на море, претпоставувам дека така, одлично би дошло на секое дете. Така. Ви благодарам што бевте дел од 0+, верувам дека родителите добија многу корисни совети поврзани со оваа тема. Благодарам јас на поканата. Ние тука го завршуваме денешното издание на 0+. Гледајте на повторно утро од 12 до 12:30 на телевизија Телма. Пријатно.